Баш заради тој свој квалитет, оваа кинеска маст му има неколку пати спасено животот и на Брус Ли. Он бил меѓу првите што ја употребуел. Човекот многу пател од хемороиди. И секогаш си ја носел кинескава маст со него. Еднаш така искочил у парк да си го прошета кучето, али за беља го нападнале некои бандити. И некој од бандитиве да ти му мавнал клоца и му ги активирал хемороидиве. И пошто биле овие многу бандитиве, се наредиле многу да го тепаат и му текнало дека носи кинеска маст. И само шлак, шлак, у, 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 ја! Им хухнал и сите ги комирал. Абе, кинеска маст. Не за џабе овој нашиов Хорхе Иванов за неа рече: „Шашава, али делуе.“ Господ да ги поживее Јао Минг, Мао Це Тунг, Ли Нинг, Џеки Чен и нормално Брус Ли. И ја така, следниот ден одам во аптекава, идам кај оваа аптекарка, ви викам: „Еј, се извинувам, јас сум оној со хемороидите.“ „Еј, вика, чекајте, ќе ви дам од кинеската маст.“ „Не, викам, нема потреба, овај, ова, она, али да ви кажам само како ги решив ја.“ И нели, кога дојдов дома, турив на тоа на влаката од маста, ја брцнав позади, ја зашрафив и право да ви кажам, глатко ми влезе. Дека више ја имав изгубено, нели, невиноста која ми ја уштека онаа кабелската. Ми влезе као локум, уопште не сум имал тегоби. И само што ја турив, после 5 минути газов ми се олади, ко некој да ми турил руменко на стапче. Вториот ден, гледам на чаршавот нема крв. Абе, се осетив ко да сум дал гол у финале на Лига на шампиони. Ко голот на Дарко Панчев. Третиот ден сватив дека сум ги решил хемороидите со кинеска маст од 130 денари. И уствари ја после тоа отидов кај таа, нели, аптекарката и давам ова цвеќе, овај, бомбонјера, све што треба, сокче. Она ми вика, нели, не може, вика, што сега за хемороиди ти ќе ми даваш? Ако, викам, јас сакам да ви дадам и помогнавте да ги решам хемороидите, па боле на вас да ви дадам бомбонјера и сокче, отколку на оној винокуров 4500 денари за третман. И право да ви кажам, од тогаш на секого ја препорачувам оваа кинеска маст. И не само тоа, него таа ми помага подобро да ја разберам болката и маката кај луѓето. Е, баш пред некој ден се шетам на плоштад и вака од спротива го гледам овој новинаров со големиот стомак, што носи маици Македонија до Гренланд. А има уште една маица, ги мења. На неа пишува: „Вчера у Брисел јадев купус кисел.“ И иде така среќен низ плоштад, го испрчил тоа стомакот. И ја му викам: „А, викам, знам зашо си весел. Си се подмачкал ти со кинеска маст.“ А он крева рука вака и ми вика: „Мирка ми ја даде.“ И така, ја, он и таа Мирка решивме да основаме Здружение на обожаватели на кинеска маст. И толку му се допадна идејава на овој новинаров, што рече емисија ќе направи ако треба. Иначе, јас сум мераклија на мал фудбал, играв пред некој ден мал фудбал и како се падна, немавме голман, застанав да бранам. Која Јоцо снагата, другар ми играше од спротивната екипа, го гледам, прима топка тамо на центар и почиња: „Меси, Меси, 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 Меси!“ Ми влезе у 6 метра, леле луѓе, ко ми ја пукна со волеј. Што би рекле струмичани, ми сокапа јајцата. Особено левто. А јајцето ми стана као јајце, али од ној. Шом го видов, сватив шо значи она која на некој што ти досадува ќе му кажеш: „Ај, откачи се, ми ги отече јајцата.“ Џабе мене Јоцо ми се извинуваше дека наводно сакал да ме лобуе, али така му се откачило. Абе, не знам како стигнав дома. И кога стигнав дома ми ѕвони мобилен. Кревам и Јоцо снагата од тамо. Бате, многу ми е жал за твојот лев ташак. Али види, на клиника работи кумот Борче, па можеш утре да отидеш кај него, он ќе те однесе да те провери куролог. Викам, да ме провери кој? Викам, Јоцо, ти сигурен си дека докторот се вика куролог? Не бе, вика, докторот се вика Стојчевски, али е куролог специјалист. А мене ми се виде малце чудно, ама си викам, има логика, нели? Доктор за мажи за доле да се вика куролог. Али се збунив кога ми текна, си викам, добро, зашо онда докторот за доле за жени се вика гинеколог, а не се вика... Знаете дека. И јас следниот ден, нели, идам у болница, ме пречека тој кум Борче, ме однесе кај овој уролог. Значи, една буква чудо прави. Ме однесе кај него, овој ми вика, соблечи се, јас се соблакам и со рацете вака. Он ме гледа и ми вика, зашо се држиш бе со рацете доле? Абе, му викам, докторе, дедо ми ми има кажано, кај доктор со празни раце не се иде. Абе, не јади гомна, ми вика, е легно е да ти правам ехо на тестиси. И го уклучи тоа апаратот, и у тој момент влага унутра ординацијата една медицинска сестра со толкај рингли. И миничко упорнич. И јас се покривам, нели, за да не ме види, кога гледам, више салфетка ставена преку срамотијава. Еј, си викам, докторов муња, еј. Влага сестрава со сонда, му ја дава сондава и му вика, докторе, еве ви сонда, и ме погледна мене, ми развлече една насмевка од уво до уво и излезе надвор. Докторов ја зема сондава, ја уклучи, зеде една жута туба као овие мајонез кај Чичо Стоилко и зема ждрак овдека меѓу папокот и ташаците. И зема тоа сондата и зема да размачкуе. Леле, луѓе, кога се закашка тоа влакната шо ги имам со тоа мајонезот. Мислам, еве ги влакната, замислете го само мајонезот. Абе, таков улепен не сум бил од тинејџерски денови, кога голем хит беше „Трејси, ние ти се восхитуеме“. Нас, jedan od najvećih idola, osim Novaka Đokovića, koji je inače mnogo predivan čovek, mnogo predivan čovek, kakav moj ćale, on je super ispao. Znači, stvarno, ne, obožavam ga, obožavam ga, obožavam ga, on je sve što mi nismo. Ako ikad ima, a ne, jel volite vi Novaka, jel gledate? Da, pa da, jel ste ikad gledali svoju kevu dok urla na TV, dok igra Novak Đoković i shvatili koji ste promašaj od sina? Si ikad gledali kevu kako urla na TV i onda se okrene ka tebi i kaže: „A što ti ne možeš ovo? Na šta ličiš, bre?“ Novak Đoković je najbolji idol koga mi imamo. Ne ulazi u skandale. Ne drogira se, ne vara ženu, ne kurva se, ne radi ništa. Znaš kao, ludilo. Ja gledam njega i shvatam koje sam ja govno od čoveka. Ne samo ja, svi vi, pička materina. Svako od nas da se sutra probudi kao Novak Đoković sa 150 miliona dolara, niko od nas ne bi bio u fazonu: „Idem da ne jedem gluten i vežbam 6 sati dnevno.“ Svako od vas bi bio u fazonu: „Idemo u kafanu da je kupimo.“ Ja bi bio još gori, čoveče. Ja da se sutra probudim kao Nikola Đoković, teniser broj 1 sa svim tim parama, ja prvo bi raskinuo s mojom devojkom. Onda ne bi bio s onom Jelenom, ona je divna, ona izgleda kao princeza. Našao bi neku raspalu sponzorušu. Jebo bi je na oba načina koja znam. Onda bi guglao malo onako na internetu i onda bi došao i rekao kao: „E, dušo, danas probamo analno.“ A ona bi bila u fazonu: „U, ajde za Srbiju.“ Onda bi ja prsao sa mozgom, jel, svi muškarci imaju taj deo gde samo prsnu u jednom trenutku, gde krenu one najgore stvari, ono što krijemo od vas u svakom trenutku. Onaj deo koji krijemo, ako vi žene ikad budete mogli da čitate misli na 2 sekunde i pročitate šta se tu nalazi, muškarci bi bili mrtvi treće sekunde. Znači, ti najgori delovi tu, samo bi se to, i samo bi došao kod nje sa kašikom i rekao: „Iskopaj sebi oko da te jebem u lobanju.“ Она би рекла: „Нећу, ти си луд, нећеш, нећеш, добро, одем, изгубим од Роџера Федерера“, долазе новинари: „Никола Ђоковић, што си изгубио, ево те?“ „А, па знате, моја девојка није хтела себи да ископа око да ји јебем у лобању.“ У том тренутку свака спонзоруша на планети Земљи би ископала своје око и кренула да ме јури по граду. Јелена Карлеуша би написала књигу „Одувек сам желела да будем киклоп“. Други, овај, идол кога ми имамо је Никола Тесла. Ми њега обожавамо, створио је струју, све то, али онда научиш неке ствари о Тесли и у фазону си: „Брате, кој је ђубре овај Тесла био?“ Сте ви знали да је Тесла мрзео Цигане? Сад сте збуњени, како Тесла мрзео Цигане? Тесла је мрзео Цигане. Тесла је био лик који је посветио цео свој живот да направи струју без каблова. Увек им треба мало. Увек им треба мало. Драго ми је мало. Увек је у фазону, као, имао је неке каблове бакарне, јеботе. Изашао један дан, није их имао, је, рекао је: „Мамо му јебем, сад ће, па нек украду ваздух ако могу, пичка им материна.“ Други лик кога ми волимо је, скувao sam se, brate mili. Istopio sam se, izgirosio sam se. Ja, da, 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 da. Našu azbuku je smislio Vuk. Znate o čemu pričam? Azbuka. Vi koristite delove. Ja. On je smislio azbuku i mi njega svi volimo. Imamo ga na novčanici, mnogo dobar čovek. Jes? Ja, to je to. Ali morate kapirati, on je stvarno bio velika pička. Jer je on tu azbuku pravio između dva srpska ustanka u Beču. Mi ovde, do ovde krv, krv do kolena, oslobađamo se od Turaka nakon 500 godina, dižemo ustanke, masakr na sve strane, a on sedi u Beču i kao: „E, slušaj ovo, J.“ Ali dobri smo u sportu, jel tako? Smo dobri u sportu. Jel pratite olimpijske igre? Ko prati zimske olimpijske igre? Stvarno? Vas dve pratite zimske olimpijske igre. Svaka čast. Ja obožavam zimske olimpijske igre. Zimske olimpijske igre su gde gravitacija pomaže. Gravitacija je tvoj saveznik. U letnjim olimpijskim igrama sve što radiš je protiv gravitacije. Baci koplje, ono ide gore, pa će gravitacija ga spusti dole. Baci disk, protiv gravitacije, skoči u vis, protiv gravitacije. Na zimskim olimpijskim igrama, šta god da se desi, gravitacija će da te spusti dole. Ja obožavam da gledam to, uvek su oni skokovi kao, evo ga Jorgen Fjorgen i on skače i skače i otpala mu je jedna skija, otpala mu je druga skija i Jorgen Fjorgen pada i Jorgen Fjorgen više nema kičmu. Jorgena Fjorgena ćete gledati za dve nedelje na zimskim paraolimpijskim igrama. Jedina svrha zimskih olimpijskih igara je da napravi igrače za paraolimpijske igre. Zimske olimpijske igre i rat u Ukrajini. Jao, kako ste lagali kad ste rekli volite crni humor. Ne, ozbiljno, ja sam uvijek se pitao kako izgleda, znaš kad prave onaj bobsled tim? Kako izgleda paraolimpijski bobsled tim? Jel uzmu pet Nik Vujčića i napune ga onako ko pes bombonice? Ko redenik metaka. Kako se trudi da se ne smeje, uživaj. I samo ga gurnu onako i kao: „Vidimo se na dnu, gravitacija pomaže“, on kao. Znaš ko, ne, uglavnom sportisti koji dožive neku povredu krenu posle da igraju na paraolimpijskim igrama. To je uglavnom neko pravilo. Zato ja mislim da bi Mihael Šumaher bio stvarno dobar paraolimpijski skijaš. Prvo, ne moraš da ga pitaš za dozvolu. Možeš samo da lažeš da je rekao da. I onda ga zavežeš za one skije na vrhu i kao: „Samo gledaj okolo da ideš ovaj put.“ I gurneš ga dole, baciš ga. Zajebavam se! Ja, ne, ali drago mi je, drago mi je, samo se svi smejete, ima slike, nema ton, ali to ćemo posle da pričamo. Da. Ko ima decu? Ajde da vam sad zaserem život. E,